Во Штип денес започна изградба на забавен парк на локацијата Парк Пролет во близина на секторот за внатрешни работи Штип. Станува збор за една содржина која што верувам дека ќе ги анимира најмладите, затоа што летните месеци се вистинска причина да создадеме содржини, детски катчиња преку кои што ќе се анимираат, ќе другаруваат најмладите од нашиот град. Освен овој, предвидена е изградба на уште шест забавни паркови, а нив ќе ги има населбата Балканска, населбата Чардаклија, Кадидаре, во населбата Сењак исто така е планирано, Стар Конак, повеќе од шест локации ќе бидат опфатени како позиции на кои што ќе се поставуваат детски реквизити и детски катчиња, преку кои што општина Штип ќе создаде услови и содржини за анимација и дружење на младите генерации. Во однос на проблемот уништување на оваа опрема, Јорданов изјави. Па неколку пати досега сме го комуницирале во соработка со СВР Штип. Јас се надевам дека сите оние сторители кои што предизвикуваат штети на јавна површина, на јавни добра, дека ќе бидат санкционирани. Вкупната вредност на предвидените паркови е следната. Вкупната инвестиција која што е одвоена од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните за создавање на овие содржини, кои што ќе бидат уникатни, е нешто повеќе од 5 милиони денари, вклучувајќи го и забавниот парк во Порта Пролет и шесте локации кои што ќе се работат и се веќе се работат на шест населени места со кои што ќе се анимираат најмладите генерации.